Опозицијата не прифаќа ултиматуми за изборен датум, останува на позициите за термини за избори од последната лидерска средба за крајот на август и почетокот на септември. Мицковски смета дека уредбата на владата врз основа на која СДСМ тврди дека избори треба да има на 21 јуни, ако воредната состојба заврши на 30 мај, не е легитимна. Дополнително, доколку владата навистина сака да ги спроведе антикризните мерки, избори до 30 јули не се можни, вели Мицковски. Сепак, простор за компромис постои. Предложивме дати, цениме дека тие дати се дати каде што ризикот по здравјето на граѓаните ќе биде најмал. Кажавме дека сме тука, подготвени сме за компромис, нашите аргументи и позиции се јасни. Доколку има други аргументи кои што навистина би можеле да ги прифатиме, ние сме тука и подготвени сме за компромис. Техничкиот премиер Спасовски не знае дали ќе има нова лидерска средба, но вели дека датумот за избори бил одреден со уредба со законска сила. Датумот на изборите е детерминиран од уредбата со законска сила која има важење до завршување на воредната состојба. Во оној момент кога ќе заврши воредната состојба, за 22 дена треба да се одржат избори во Република Северна Македонија. За сега нема најави за нова лидерска средба. Заев инатаму инсистира на брзи избори на 21 јуни. ВМРО ДПМН ги предложи 23, 30 август и 13 септември. Опозицијскиот блок кај албанците пак ја предложи средината на јули. ДИК е со став дека не може да спроведе избори за 20 дена. Дерковски неколку пати спомена дека на комисијата и се потребни 45 до 50 дена за сите действија. Власта пак инсистира на тоа дека остануваат уште 22 дена.